Петгодишните археолошки истражувања на локалитетот Коколов рит кај Виничка кршла во фокусот на Музејската ноќ во организација на Музеот Теракота. Преку автентична реконструкција на скелетно погребување од железното време, осмиот век пред нашата ера, во 2013 година и со синоќешната реконструкција на кремација од вториот и третиот век од нашата ера, римскиот период, директорката Јулијана Иванова детално ги презентираше ритуалите на овие простори од третиот милениум пред нашата ера, па се до четвртиот век од новата ера, односно до продорот на новата христијанска практика. Цел на интересот за оваа вечер, за оваа презентација ни е една реконструкција на погребување од римски период. Значи, имавме праисторија, осми век пред наша ера, железно време, а сега имаме од вториот и третиот век тука спрема наодите, бидејќи немаме монета за конкретно да го прецизно датираме. Меѓутоа, во споредба со другите погребувања во кои што имаше и монети, а сличен е материјалот, значи аналогија имаме, го датираме од тој период. Музејската ноќ во доцните вечерни часови за прв пат во Виница разоткри и дел од творештвото на универзитетскиот професор Бошко Ангеловски, чии актови со изразени сексуални импулси премиерно беа прикажани пред виничани под мотото „Разоткривање“. Фокусот може да се види ставена на обработка на женското тело како, нели, најсовршен облик во природата, а монохромноста, односно, би ја рекол, бихромноста, нијансите, се рефлексија на дуализмот, односно на спротивставеноста на сите нешта од кои што се произлезени сите нешта во Настаните од Музејската ноќ виничани ќе можат да ги видат до крајот на месецот во просториите на Музејот Теракота и во Галеријата Венеција.